како ние дечината хуманитарчиња си поминвиме во Охрид на забавите кои само иницијативно си организираме во чест на една ваква лепота. Недела, ден за дружба, кафе и хуманост. На плоштадот во Охрид имавме наши дечина музичарчиња кои ги забавуваја охријани во попладневните неделни часови. Ти ме сакаш или ме посакуваш, и не толку важно ти ми се допагаш. Напоредно од тоа, охријани можеа да бидат хумани на уште еден евент, организиран од културолошка иницијатива 5 до 12, наречен Вини. А тоа нешо може да го направат на култното Сараишче. Креатива, базар, прекрасно за Едисонце. И многу, многу дружба. Од оваа акција и дополнително од плоштад, успеавме да собереме средства за околу 500 нови пакетчиња. Но сето тоа треба и да се подели. Па така, уште наредниот ден трна походот низ нашава југозападна Македонија. Ресен, Кичево, Македонски Брод, па најпосле изненадивме Дебарца. Поточно Велмешанчина, Лешанчина, Белчишчанчина и Волинчанчина, за најпосле да ја посетиме и Струга, но тоа се случува сега на премиерата ново видео и затоа немаме слика. Настрана од тоа го посетивме нашиот хор, случајните минувачи, верните на шемалски елени, бевме и голема поддршка за училиштето Кочо Рацин, а и традиционално испративме по карго на секаде каде што ни попадраа. Најдалеку нашите еленчиња, Сдруженијето Енхилеус, летнаа и во Свети Николе, да изненадат и подарат онаму каде што е најпотребно. Ова е најхумано забавниот настан на планета, кој, како главен ден, го одбра 30 декември, каде што ќе поделиме 2000 пакетчина, а и ве очекуваат 300 дополнителни чуда. Ова е пакетчина за сите течиња. Ту-ду!